Над 1000 членови и претседатели на месни комитети на ВМРО-ДПМНЕ преминале во партијата на Бошковски, тврдат од Обединети за Македонија. Од партијата најавија продолжување на процесот поради погубната политика на Груевски. Од ВМРО-ДПМНЕ во Обединети за Македонија се одливали членството на Груевски кај Љубе Бошковски. Покрај четворица основачи на партијата, членови од 14 месни комитети на ВМРО-ДПМНЕ, но и неколку претседатели преминале во Обединети за Македонија. Партиските дресови ги смениле и членови на месен комитет од ВМРО Народна, но од оваа партија, кај Бошковски преминале и двајца советници од Валандово и Богданци. Образложението за трансферите е дека не биле задоволни од погубната политика на Груевски. Затоа што се прават некои страшни работи, се градат некои работи, Груевски почиња да гради и градоначалниците да прават игралишта, а ние со 9000 или 10.000 или невработени не можеме да издржиме оваа диктатура. Обединети за Македонија тврдат дека имаат членство од околу 65.000, а очекуваат трансферите да продолжат.